Денеска и утре е првото пријавување на учениците за средно образование. Идните средношколци годинава првпат аплицираат електронски преку линк до порталот за електронски услуги на Министерството за образование и наука, со специјална најава за средношколците преку собствените кориснички сметки на schools.mk. Во текот на уписите за 2022-2023 година има измени со тоа што учениците веќе електронски се најавуваат на официјалната страна од страна на Министерството за образование и електронското пријавување ќе биде до 15.6. до 12 часот напладне. На 16. јуни веќе ќе започнат учениците да ги донесуваат документите во нашето училиште. Од наша страна се е организирано, комисиите веќе се одредени, начинот на пријавувањето веќе е изготвено, ќе се донесуваат само документите, со што ќе се прави проверка нели на истите документи кои што се прикачени на апликацијата за пријавата од страна на МОН. Според конкурсот што го имаме објавено за учебната 2022-2023 се предвидени 330 слободни места за запишување на ученици, од кои што 30 ученици се за ученици кои што сакат да ја следат наставата на српски јазик, останатите 300 се на македонски, од кои што една паралелка е билингвална, тоа е еден проект кој што датира уште од 2000-та година. Средното општинско училиште Перонаков од следната учебна година нуди нов профил – техничар за електронска трговија и дигитален маркетинг. Започнуваме со електронско пријавување за прв пат. Интерес има од ученици, така да уште рано од Савајле не чека некои ученици кои што има потешкоти или беа несигурни во поглед на електронското аплицирање. Обезбедивме тим кој што не им помага на учениците во самото аплицирање. Сакам да потенцирам дека за следната учебна година во СОУ Перонаков ќе се запишуваат или има слободни места за вкупно 445 ученици, односно вкупно 16 паралелки, од кои 9 се во настава на македонски јазик, а 7 паралелки се во настава на албански јазик. Нудиме и нов профил од септември, тоа е профилот техничар за електронска трговија и дигитален маркетинг, каде што на учениците им се дава можност да навлезат во светот на електронскиот бизнис, во светот на електронскиот маркетинг и комуникација. Имаме, значи, модул каде што ќе учат за креирање на веб страни, работа на веб страни, што сметам дека е голема предност за побарувачката и понудата на пазарот на трудот. Во секторот економија праве трговија, економско-правна и трговска струка, нудиме економски техничар како дуална паралелка, потоа техничар за е-трговија и дигитален маркетинг како дуална паралелка и паралелка која што нели, и досега функционираше со помали број на часови за практична настава. Потоа нудиме две паралелки бизнес администратор. Во текстилно-кожарската струка од дуалните паралелки ги нудиме техничар за изработка на облека и техничар за обувки, техничар за моделирање на обувки, а исто така и нудиме профил техничар за дизајн на облека и техничар за моделирање на облека. Исто така константно актуелниот графички дизајнер го нудиме и имаме спортска академија одсек кошарка. Две нови струки се воведуваат и во Државното средно училиште Регионален центар за стручно образование и обука Киро Бурнас. Идните средношколци имаат можност да го продолжат своето образование запишувајќи се во здравствена струка, фармацевски техничар и сообраќена струка, техничар за патен сообраќај. Освен новите струки во Киро Бурнас, учениците може да го продолжат своето образование во земјоделско-ветеринарна струка, хемиско-технолошка струка, машинска струка и во профилот лични услуги. Обштинското средно техничко училиште Наце Буѓони во прва година може да запише 671 ученици во 20 паралелки, во машинска струка со 3 профили, електротехничка струка со 4 профили и здравствена струка со профилот медицинска сестра. Прелиминарната ранг листа на запишани ученици се објавува на 16. јуни годинава на интернет страницата на Министерството за образование и наука, најдоцна до 9 часот. Доставувањето на потребната документација до училиштата е на 16. јуни.
јуни годинава од 12 до 19 часот и на 17 јуни од 7 до 19 часот согласно изготвениот распоред од страна на училиштето.